Добро вечер, почитувани гледачи. Време е за Заспи ако можеш со Драган Милосаљевиќ и Горан Номировски. Вечерва наш гостин за прв пат во студио, тој е господинот Игор Здравковски, пратеник во Собранието на Република Македонија од редовите на ВМРО ДПМНЕ. Добро вечер. Добро вечер и благодарам на поканата. Задоволството е наше, се разбира. Имаме многу теми да разговараме со вас, господине Здравковски, но се разбира не можеме да избегаме од темата број 1. Денеска скандал од невидени размери, националниот сервис како партиска експозитура на ВМРО ДПМН е груевски и груевистички афери и така натаму, за тие што не знаат, се појавија некакви документи, некакви листи во кои што се објаснуваат некакви лажни документи, да се кажеме, веднага се кажеме, да. Тоа насоки на кои што наводно личности од ВМРО ДПМН е дел од републичкиот изборен штаб на партијата, се обидуваат да го манипулираат јавното мислење преку националниот сервис. Има некакви подписи од високи функционери во партијата, велам. Се се сведува отприлика на тоа дека анкетите кои што излегуваат на националниот сервис, значи на МРТВ, МРТВ уште ли се вика, не сум сигурен. Не сум сигурен дали уште така се вика. Да, која што ги спроведува агенцијата ИПИС на господин Владимир Божиновски, всушност биле нарачани од штабот на ВМРО ДПМН, сето тоа е фалсификат. Се дига една бура, меѓутоа, она што веднаш влегува во очи, зборувам кај обичниот читател, обичниот гледач, голем број на недослезности и би рекол невешти остварувања на приказната, грешки кои што не се својствени на никој освен на луѓето од СДСМ. Зошто го велам тоа? Затоа што вие можете да видите слободно како пред три дена видовме како се грешат буквално букви на презимето на поранешниот премиер Ковачевски, се грешат зборови на коносителот од изборна единица 6. Му се греши името, иднина таму пишува и така натаму, и сега истите речиси грешки се повторуваат и во овие наводни документи со кои што се обидуваат да ја оцрнат практично партијата ВМРО ДПМН, која се наоѓа во навистина голема предност. Па вашиот коментар за тоа? Добро, вака, ја ќе почнам во однос на ова што кажавте со тоа што колку се ближат изборите, за мене е се поочекувано да имаме вакви напади, да имаме вакви измислувања и вакви, ќе кажам, народно безвезални работи, затоа што очигледно е дека и фаќа паника. Се навикнавме на грешки, дури и во ова што го извадија од Сабајлево како некаков податок, видовме дека е back to the future, односно дека е донесен некој документ. Во 2024 декември. 12 месец, да. Така беше. За 10 месеци, значи визионерски. 2024, значи тие се навикнати оно што оправат, да оправат на брзина, у паника, нормално најмногу се греши. И сега, наместо да се осврнат на кампањата, наместо да се осврнат на оно што го имаат направено, а немаат ништо направено, за нас е дури и повеќе од очекувано да имаме вакви напади. Па сега измислуваа дека анкетите не биле точни, како што не беа, нели, и за локалните избори кои се случи потоп, сега ќе биде уште поголем тој потоп. И така натаму спремни сме на се. Сега ќе почнат да вадат афери, ќе почнат да вадат некакви злоупотреби од пред 20-30 години, па во и вака бил, тој така бил. Меѓутоа, ете, си има институции релевантни кои што ќе си кажат на крајот, уште на прва се гледа дека е фалсификат и во однос на подписите, и во однос на датумите, и во однос на она лого кое што, еве, јас како председател на Обштински комитет во Велес, ние кога сме добивале документи во 2020 година, тоа си стоеше официјално лого на официјален документ, нели, од партијата. Сега не ги добиваме во таков формат. Сега имаме друга кампања, имаме друга позадина, имаме друго ребрендирање и така натаму. Така што очекувано уште еднаш ќе кажам, меѓутоа е срамно и жално за тоа што граѓаните, мислам дека им е преку глава од овакви работи. Тие очекуваат нешто да се направи, а не очекуваат уште да продолжиме овој ваков бил, тој тако бил. Сите си имаме мани, сите си имаме недостатоци, пороци и така надусе. Ако тргнеме кој пушел, кој одел во казина, кој не знам што правил, ништо нема да се види од кампањата. Граѓаните бараат понуда. Токму така, а не антипроизвод. Но ова е друг вид на црна кампања, во што го зборувате вие, кој пушел, кој пил ракија и така натаму. Тоа е друг вид на црна кампања. Овде, ова е нешто сосема друго. Овде се измислува документ. Така, така. Се измислуваат подписите на документот, се фалсификуваат подписите и се пуштаат. Ова мора да има правна разрешница.
Значи, ова е сериозен криминал. Сега ја не сакам да цитирам и тоа порталот експрес објави напладне некаде на анализа од адвокати. Јас зборував со неколку адвокати. Чиста е ситуацијата тама. Значи, некој измислил документ. Знаете што ми е чудно во целава работа? Ако ВМРО ДПМН прави некаков еве, таков таен план, не знам како, манипулативен, да. Па не верувам дека толку има идиоти тамо да земат да го подпишуваат тој план, нели, со свој рачни подписи, па четворите се подпишале. Каде што пишува, заложен за лажни вести. Да. И тој се подпишал. И некој, така. Да, и некој тамо се подпишал. Па ако се прави таков план, веројатно би се правил во некаква, нели, тајна па, некаква. Веројатно, видете, тоа никој нормален не би направил такво нешто. Јас верувам дека не постои човек кој што би измислил некаков план за лажни вести и би се подпишал, би го парафирал тоа. Посебна овие, причина навистина, е што... чекор понапред, нели? Они секогаш чекор понапред. Ова. Како им беше сега паролова, нема откажување. Од што нема откажување? Од лажните вести. Па гледаме колку пати тие ширеа лажни вести ни стекот на овие изминати 7 години од како се власт. Граѓаните цело време го слушаат и можат практично да го видат тоа на терен. Изградиле волку автопати, толку патишта, толку ова, толку она. За нивниве лажни вести, кој ќе ги обвини? Тоа се фактите таму. Нашиве се измислени ова што го вртат. И... Има ли потреба ВМРО ДПМН од ваков план? Тоа е суштинската работа. Не, видете. Ај, вака, јас би се вратил и малку назад. 2021 година, која беа локалните избори, испаднавме со конкретна понуда, граѓаните ја прифатија, гласа, имаме резултат, имаме градоначалници, имаме развој на општините. И ние тогаш бевме во ситуација да плукаме. Меѓутоа рековме не. Ниту тогаш имаше потреба, ниту пак сега има потреба од црни кампањи. Нас, на сите граѓани, еве зборувам и веќе и ние како ајде средовечни луѓе, ние доста од плукање и од овакви заврзлами правење. Па веќе се претера 30 години, ние на место развој да гледаме како јас утре ќе испаднам на граѓаниве да им кажам, у кампања да им речам, слушајте луѓе, ово е ваков, тој е таков, вој ништо не направи, тој ништо не направи. Не, јас треба да испаднам, и секој политичар нормален, треба да испадне со конкретна, реална понуда за која што ќе стои и за која што, доколку не се реализира, понатаму ќе си понесе одговорност. Но ако немате што да понудите, тогаш ќе се ако немаме што да понудиме, се развира дека тогаш ќе одиме со црна кампања. Тоа е тоа. Интересно е дека ова црна кампања, веќе ова не е ни црна кампања, ова е фалсификат кампања, ова е веќе повисок степен на црнило. Доаѓа само еден ден откако барем председателските кандидати потпиша еден договор за фер избори, за коректно однесување, каде и Стево Пендаровски се потпише и вети дека нема да учествува во таа работа. Меѓутоа мене ми е интересно, Горан обично многу внимава на деталите. И затоа и со него сакав малку да му дадеме детализирање. Например, сгрешена е буквата кај Луки Галески. Додадено му едно В. Потоа кај Зоран Ставревски е повторно сгрешена буквата. До таа мера се одел. Подписите што велиш ти се невешти фалсификати. Сгрешена е датумот. Дури не се ни слични подписи. Дури не се ни слични. Значи, некој поинаков подпис може фалсификува. Може да изводат времето кога бил министер. Предпоставувам, сигурно има некои документи. Има јавни документи, дефинитивно. Да. Интересен момент што го забележав кај Бранко Геревски, не сум проверил, предпоставувам дека Геревски е во право, тој републички изборен штаб започнал со работа во февруари. Да. А пишува дека на 25.12. договарале нешто. Значи, и тоа 24. Значи, тие договарале нешто во иднината и во минатото пред да постои штабот. Отприлика така. Или знаат дека има предвремени избори на 2025-та. Може би тоа го знаат сада само. Се шегуваме. Се вива со нив. Да. Значи, колку е реално, драга, на прашањето твое, да некој се подпише на сгрешено име. Така, ја го гледа моето име. Во најмала рака, да. Велам, се... не е добро. Или кај еден од луѓето тамо го пишува Ивица Грамбозов, таков човек не постои. А таков човек не постои, на пример. Така, Грамбозов вие не познавате. Јас знам еден Ивица, знам еден Грамбозов. Ама Ивица Грамбозов не е истиот човек. Добро, јас познавам. Значи, ако се подпишувам, нели, таму. Ако се подпишувам, јас сум Ивица Грамбозов, ќе видам дека не сум Ивица или не сум Грамбозов, некој друг човек сум. Така да, смешно е. Смешно. Но овде смешно е тоа работа. Изведбата е смешно на фалсификатор. Не беше, добро. Но не е смешно нешто друго. Го споменавте, Драган, ти го спомена председателот Пендаровски. Тој вчера подпиша кодекс за фер избори и денеска веднаш го прекрши. Значи, во оваа операција
Јас сум сигурен дека најдиректно инволвиран Пендаровски. Мислиш преку агенцијата? Значи, овој урнек, овој урнек, кој што сега се користи, идентичен на урнекот што Асаф Исеин, Асаф Моше Исеин, израелскиот стратег, спин доктор го користил во Србија, односно неговата екипа, членови на неговата екипа со кој што тој соработува. Значи, таму... Со години наназад веќе повеќе може би од една деценија оние чекори кои што се ете од такви пиар агенции, кои што се и од исти ликови практично сега гледаме дека биле во Србија, биле во Украина, биле тука, истото се повторува. Значи има индиции дека е повторно замешан истиот човек. Истиот начин, истото таму некаде беше шарена, некаде беше ваква револуција, таква револуција, истиот начин на соборување на легитимитетот на оние кои што се избрани, истиот начин на водење кампањи, ништо немаат различно, ништо немаат креативно и иновативно. И токму затоа јас сум сигурен и убеден сум дека ова е уште еден фалсификат, меѓутоа пак ќе кажам, добро е што и ова е регулирано во кривичниот законник. И добро е што на крај ќе има правна разрешница и треба да се види кој го направи лова со цел да нанесе штета на друг. Да, но во секој случај вие денеска како партија морате да реагирате, морате да речеме да го објаснувате ова, да губите енергија. Значи во Србија има конкретен случај што е патерн на оваа ситуација. Се работи за еден од контракторите на Асаф Моше Исеин, кој што објавува во времето пред 4-5 години, чинам дека лажна информација за опозицијата за Дилас во Србија, за наводни некакви сметки во Швајцарија. И сега знаете како, кога сте во опозиција, вие немате ресурси, мора да се борите да губите од кампањата. Ако сега се занимавате со ова прашање 3-4 така, дена, ќе изгубите од кампањата. Така, подоцна во Србија, судот утврдува дека било лажна таа информација на контракторот на Асаф Исеин. Но возот прошло. Меѓутоа, но да. Имало некаква реакција. Овде за среќа нема опасност за такво нешто, граѓаните им е совршено јасно. Но останува фактот дека Пендаровски претходно рече дека не се среќавал со Асаф Исеин. За односно се извинувам, дека се среќавал на настан на СДСМ за подоцна Ковачевски да рече дека тоа не е точно, дека тој не е нивни контрактор. Значи некој се сретнал некаде, ние не знаеме што се случило. Не дека ќе им помогне тој израелски стратег, но имаме и тука криминал. Настрана овој фалсификат денеска. Да, па се прекршува и друг дел. Но Здравковски, дали ќе може да се реши овој криминал? Или кога ќе може да се реши овој криминал? Сето ова, верувајте, дека единствен излез на оваквите бесмислени ситуации е формирање на нова влада после изборите и стегање на појасот. Верувајте дека нема поле, нема сектор каде што не се користат овакви шибицарски финти за да се граѓаните да се стават во апатија, да мислат дека сите се исти, па да не испанат на гласање. После изборите ова ќе биде многу брзо решено за тоа што не може овака луѓе. Не може овак. После изборите со промената на владата, кога веќе институциите ќе бидат ослободени од овој заробен систем, вие немате представа какви криминали се прават. Па имаме, беа тука неколку министри, заменици министри, видовме мене сериозни наоѓа. Мене ми е многу жал што живееме во оваква држава и што живееме во време кога се наметна тоа мислење дека сите се исти. Еве вака, јас една работа која што ретко ја кажувам, меѓутоа сакам да ја кажам. Јас сум 4 години пратеник. 6 години сум председател на општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и во Велес, нема врска во Велес. Јас се уште не се самоидентификувам како политичар. Јас немам чувство дека сум политичар за тоа што сум многу различен од таа слика која што е направена во последните 30 години. Самиот за себе јас ви кажувам, ја не сум политичар. Јас сум тој Игор Здравковски, дете на еден човек кој што остана во транзицијата, остана по стечај, мојата мајка работеше, значи, така сте натаму. Значи, колега сте, да. Ми, значи. Родител, сопруг, кој што се бори за иднината, не за толку. Ја не се идентификувам како политичар и знам дека секоја мисија, макар е и во случај во политиката, има почеток, има крај. Епилогот на крајот ќе каже дали било успешно или било неуспешно. Затоа ќе кажам, после изборите мораме ова да го решиме ако сакаме да имаме напредок. Веќе име преку глава на луѓето. Не се сите исти, верувајте. Но вам ви е лесно да го кажете ова, затоа што предпоставам дека немате направено ништо незаконски. Ви е лесно да го кажете од политика да ќе се заминете. Овде ние имаме сега друга ситуација.
ние сега имаме злоупотреба на сериозни државни ресурси од Пендаровски до Ковачевски, до Маричич. Гледам денеска Маричич е најгласен, па пред 20 дена го видовме како користи државно возило да оди 300 метри, да. 300 метри пешки да оди да гласа за Пендаровски. Злоупотреба на државни ресурси, тоа е најблаго кажано. Закани кон пратеници, не знам дали кон вас лично имало исто така. Не, кон мене закани, немал никога, но кон да други пратеници, меѓутоа, закани во времето. Да, и кон Дафина, кога праќаше Бакнежи и така натаму, сето тоа беше да се испровоцира, да се остави слика кај граѓани. Знаете, граѓаните не го гледат она што се случува зад камерата. Ајде, Бакнежите кон Дафина се фрустрација така лична и тоа не би го коментирал. Ние овде збориме за сериозни закани кон луѓе кои што биле притискани за направа, значи научени се, навикнати се, меѓутоа еве, јас пак ќе се радам. Ние како ВМРО ДПМНЕ докажавме дека сме тврторев. Колку сакаат нека праќаат закани. Колку сакаат нека праќаат уцени, колку сакаат нека измислуваат приказни. Ние сме тврторев, компактна екипа која што навистина ќе се бори и се бори за доброто на Република Македонија. Верувате дека се мине преку се еднаш, два пати, три пати ќе бидете нервозен. И тоа не може, емоции имаме сите сме луѓе. Меѓутоа, кога ќе видите дека си имате работа од другата страна со луѓе кои што единствена цел им е да ве омаловажат и така натаму. Може да го спориме овој круг со колегата Фуркан Салиу, морам да го споменам, човек што јас вака го почитувам како новинар, меѓутоа денеска, драга, морам да признам дека сум длабоко разочаран. Малку и во техникалијата, мислам дека беше измамен од СДСМ. Тој го објави овој документ како ексклузивна, дека го доставил некој од едината редакција, но и всушност подоцна излезе СДСМ и кажа дека тоа е практично нивни документ. И малку, наистина сум разочаран зашто така изигра колегата Салиу. Зари тоа што, ако ви имате ексклузивен документ, тогаш изворот во исто време го објавува како нивни. И го, видите, не е ова само етички проблем. И кривично правен проблем е ова. А тоа што утре кога се утврдува, кој го објавил, немајте, објавувањето на лажни документи, на лажни подписи е сериозно кривично дело. Кривичниот закон, мислам дека е 247 до 10 години затворска казна, тоа е сериозна работа. Навистина не би сакал Фуркан Салиу да заврши во затвор, како колега новинар. Добро, претпоставувам ќе рече дека го добил од Цвиркач. Како оди тоа? Драган, не е така. Сериозен е проблемот ако ви објавите било каков документ јавно, а тој документ е фалсификат. Че вие се учествувате во дали е измама, дали е, ќе видиме кој кличен предмет. Фуркан Салиу најави дека ќе објавува уште документи, ќе видиме, ќе следиме што тоа ќе објавува. Да. Сега за сега ова јасно е за што се работи, може би јасно дека се измамен според не знам што. Ексклузивна вест со таквите насловија да понатаму. Инаку ВМРО ДПМНЕ како партија најави тужби, да, и агенцијата ИПИС исто така најави тужби, бараат извинување. Владимир Божиновски, професорот, може да се спори. Може, ако е сака да спори, меѓутоа факт е дека неговите анкети, зборуваме во предходните 20 и колку години работи агенцијата ИПИС, секогаш се одвествуваат понатаму со резултатот кој што бил предвиден со грешката која што е прифатлива од 1 до 3%, и тоа е многу важно да се каже. Но, да, Бојан Маричич навистина на секаде ми се појавува, рече си ми е забавно да ги читам овие негови реченици, тука е агрегаторот, за јавното мислење. Агрегаторот ТМК тука има сериозно, подруми, сериозно лоша улога, да. Агрегаторот ТМК, ако видите анализа денеска што пишува на него, сите вести се, најголем дел од вестите, да речам, може во сумес 15 се вести што им одговараат на СДСМ, и тука уште еден срам за сусредникот на ТМК. Морам да го кажам ја. Дувла, подруми, иако подруми потсетуваат на времето, ако не се разумно на Љубомир Фрчковски, тој имаше некакви подруми за новинарите, за печурки, да. За печурки. Како и да е, вчера се одржа конвенцијата на Стево Пендаровски како кандидат за председател, беа кажани бурни зборови, еден од посмешните новинари во Македонија, смешни во на најнегативна смисла, објави дека се работи за еден од најубавите говори што било кога некогаш го кажал некој кандидат за председател во Македонија, може би и пошироко, веројатно во Европа, во светот, во универзумот, и пошироко. Веројатно било и со рачето на Млечниот пат. Се било прекрасно, имало и музички изведби, имало и тапани, и не знам тамо што. Она што мене ми остави впечаток е изјавата на Димитар Ковачевски, односно неговиот говор на конвенцијата, за таа фамозна летна вечер во која што се сретнале тој и Стево Пендаровски. Сакам да го цитирам ова. Значи, кога се сретнале во некој момент, во некоја летна вечер, жешка, многу доцна, заедно седеле зами, и Стево рече вака:
Знам дека од утре целиот притисок ќе биде врз тебе, знам дека целиот овој процес ти ќе мора да го изводиш до крај, знам дека од утре сите популисти, сите националисти, сите противници на европската идеја за Македонија, сите оние кои се здружени со непријателите на Македонија ќе застанат против тебе и ти ќе поминуваш низ пекол, но нема да те оставам сам. Вака убаво звучи. Оно што мене ми остави впечаток. Популисти и националисти во ред здружени со непријателите на Македонија. Националист можеме сега да го квалификуваме на ваков или онаков начин, меѓутоа националист е секако човек кој што е и тоа како загрижен за националните интереси. Апсолутно. Второто име е патриот, иако еве ќе земеме дека националист е со премногу негативен так, наговор. Така. Меѓутоа како националистот е здружен со непријателите на Македонија? Овде ка имате контрадиктио ед адјектом, како се вика, нема нелогичност е националистот, патриотот да биде со непријателите. Па тие се постојано контрадикторни. Еве, можевме да видиме нели со како едно време повикувана бойкот на руски фирми и така натаму, па постојано имаат тендери подпишувано за руска нафта. Постојано се онеко контрадикторно. Да. Не, Белорусија, Баска, Лукойл, една руска компанија, а Белорусија, Рекбитола. Рекбитола со другите, така, со Белорусија и така натаму. Тие се постојано во вакви испади, во вакви екзибиционистички изјави, пробуваат да му се допаднат на народот, меѓутоа гледаме дека луѓе не може човек кој што на сила убавина не бидува. Едно е што на сила убавина не бидува, него не може човек кој што би се селел од држава да има кредибилитет и повторно ти да кажуваш дека ќе се бориме. Па он сам изјавил дека ќе се сели од држава. Ако не биде слободно нека си оди ако не е претсад. Во неговиот говор забележав исто така некои чудни работи, едната беше дека за жал шарената револуција која ти ја нарекуваат најголемата револуција мирнодопска во историјата запрела на половина. Јас се плашам ако запрела на половина, замислен до крај што ќе беше ако отидеше. Тоа е едниот дел и вториот дел што мене ми остави впечаток е тој вели дека за него не се поврзани никакви афери во смисла на добил пари, потплатени така натаму. Меѓутоа тоа апсолутно него окарактеризирува како чесен човек, како он подпишувал штетни закони и спасувал луѓе од кривична одговорност за сериозни кривични дела. Па видете, он покрај сите тие штетни закони, покрај сите тие ослободување, односно амнестирање на луѓе кои што направиле тешки кривични дела, он исто така кажуваше дека и за францускиот предлог не знал, не учествувал, па по еден месец каже дека учествувал човекот. Освен средба со Нивес Целзиус, ја не памтам он да имал некоја друга средба. Добро, сериозно, и со Бојко Борисов имаше. И со Бојко баш љубави, хубави, да. како и да вика. Со љубави, да. Навистина, мислам дека не си ја врши она функција за која што е избран човек. Ниту дипломатија, ниту заштита на национални интереси. Сеќавате, кажуваше, дека Гоце Делчев бил бугарин и така, натаму. Дека, ајде, сега таа една малку омаловажувачка изјава која велеше дека како остока ги качувале двама. Гледаме што се случува. Навистина мислам дека човекот треба да знае дека веќе не му е местото тука. Веќе Македонија е преку глава од такви политичари. Да, со тоа што е една дополнителна забелешка како можам да дадам, тој вели дека е чесен политичар, меѓутоа ние за тоа немаме доказ. Државниот завод за ревизија не знам дали влегол во кабинетот на председател на државата од 2019 година. Според моите информации не влегол до сега. Ние ги разгледуваме ревизорските извештаи и последниве 4 години ви кажувам дека нема. Претходно значи не нема такво нешто. Да, а он е веќе 5 година председател и сега и интересно е што еве се кажуваат европјани ваму таму, ја извадив сега додека се спремав некои податоци, некои бројки колку се оние европјани. И во време на режимот сме имале просечна оценка во еден период 2.56, сега имаме 1.52. Тоа ли европјани, тоа ли се европски вредности? За европскиот зборуваме се, просечна европскиот оценка. Сакам да ви кажам дека сега они секе се фаќаат. Секе кажува дека се европјани, па воа било вака, па течело мети млеко. Па застанаме пола пат, сега уште пола пат да додиме, ќе не биде. Па од 1000 евра просечна плата, па ќе била 1200, па на наредна изјава 1300 и така натаму. Не знаат кај терат. Немаат што да понудат и сега прават само екзибиции. Меѓутоа луѓе веќе ги разбраа, ги видоа кој се ишос. И наместо достојно да се спакуваат и да речат луѓе извинете, терајте понатаму, они сега не им се дава власта. Шујкаше Панче Тошковски, ем шуто, ем боде.
Па се уште ќе почнат и со вакви кои што беше на почетокот со локал патриотизам во Панче Тошковски, најпопуларни од министри во оваа влада. Да, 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 морам да кажам, наместо да речат извинете, поздрав се разбира за Тошковски, барем да речат извинете. Е тука имате грешка, тие велат. А тука извинете, да, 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 јас извинете, а Богоев каже извинете. Несмо Богоев име и други извинете, ама ќе се поправиме. Тоа што сгрешивме ќе го средиме. Дајте ни уште една шанса, тоа е интересно. Овој нов момент. Извинете, сгрешивме, ама луѓе сме. Гледайте, у сите параметри тонеме. Значи, ајде, имало еден параметар да биде стабилен и да речеме, тука ќе се насочиме. Има стабилен, ве молам да биде. Не, за тоа викам. Корупцијата е да предпоставиме дека. Да. Криминалот е, јавните набавки, криминалот, процентите се многу стабилни. Постабилни што треба. И уште една работа, ако ми дозволите. Ми интересно во слоганот што вчера го прочитав кај Пендаровски, нашиот председател. Нашиот председател. Да. ВМРО ДПМН има, ако не го кажам прецизно сега, за твоја Македонија. Така? Да. Кандидатката на ВМРО ДПМН Силјановска има гордо... Македонија да биде горда. Македонија да биде горда. Горда. Да направиме горда, да. Значи, овде се зборува твој народ, твоја Македонија, горда Македонија, а од другава страна се зборува нашиот председател. Ваше, дистинкција наше. Се прави, малку, да. Малку, не знам дали јас него разбирам ово добро, ама би требало тој хрватски, израелски, се извинувам, пиер стратег, да им ги врати парите. Значи, да не зборуваме за тоа претходно што го споменавте и вие. Ке се, како беше, ке се борим, не се предаваме. Како беше, ке се борим. Нема откажување. Нема откажување. Значи, дека, тие веќе готово се пред откажување, ама не може да се откажат. Ајде, нема врска, не, веќе име официјален слоган, тоа е добро. Официјален, така? Полузерски слоган ја немам видел. Чудно, на вистина чудно. Нема откажуи. Нека тука сме пред провалијата и сега не се откажуваме, ќе гребеме со ногти. Така го доживувам јас. Така. А па кога ќе видите од друга страна па и листија пратенички кои што ги извадија. Па тоа е план за евакуација, како у хотел кога имаш нели екзит, ваму кај имаш излези, кај имаш влезови, истото е со пратенички. План за евакуација. Класа. Веле се случи интересна работа. Ненад Коцич, мислам дека испадна од листите, па имаше реакции тамо сериозни. Па ја посакував па да биде искрен. Не, човекот си се проба и како кандидат за градоначалник дебакал доживеа. Дебакал, прв круг 4700 од позиција на власт да изгубиш. Он требаше на 17 октомври завршија 21 година изборите, он на 18 требаше и од пратеринг да си поднесе оставка. Значи тоа е класично понижување. И знам дека човекот, односно имам такви информации, не сум сигурен, дека повторно си се надевал да си биде арно, ама мислам дека е окей што добро е за градот да ги нема таквите ликови кои што еднаш, два пати, три пати губат. Ја искрено ви кажам, би ми било срам да бидам толку понижен. Така. Е, сега, па тоа што го добија СДС од друга страна е уште по-загрижувачки. Зборувам за тие комитети, организации, како им се викаат. На првие пет места во изборна единица, трити се овакви за евакуација кои што се луѓе. И веле си има добиено таму некој недобитно место, седмо место од општинската организација на СДСМ и за прв пат во историјата ќе се случи СДСМ велес да нема пратеник у собранието, меѓутоа ете. Ние можеме, знаеме многу подобро и ќе се избориме за градот, секако нема да го ставиме на патот што викаме кај нас. Така. Мала дигресија условно кажано, бидејќи Горан зборуваше за пристигнување пред провалијата и нема откажување, тоа ме потсети само на големиот Радоја Домановиќ, неговојот текст, приказна една серија од приказни, водачот, каде што, накал кажано сижето е почитувани гледачи, во едно село се бира човек кој што треба да ги води во подобра еднина сите, селани тнуваат на паците, му веруваат и гледаат дека тој човек носи бастун и само оди право, одат по него сите, уриваат лозја, огради, ниви, кршат се по себе, половина по пат изумирале, по половина се испоповредиле, доаѓаат до една провалија, влегуваат во провалијата, таму веќе остануваат само 23 со водачот, за конечно да го прашаат добро подолго каде не однесе ти, а ти им одговараат, ве однесов каде што мислев, па гледаш ли што направи, тој им вели, не гледам, јас сум слеп. Отприлика така оди таа приказна, но да се префрлиме на темите за кои што вие најчесто сте активни во собранието, едно од нив се разбира образованието. Образованието во Македонија, како што знаеме, Раде Домановиќ
да не го спомнам повторно, Цвета немаше по-добро. Цвета со нова концепција. Концепциите се покажа феноменални, децата имаат учебници, ако има останали од пред неколку години, уште ако нема да се живи здрави, ке има кога ќе се промени власта, се учи според програми кои што се менуваат, како ќе му текне на новиот министер или на некој нов школски инспектор. Ситуацијата е толку добро што ми се чини дека наскоро на Харвард ќе примаат само македонски деца. Па предпоставувам дека така ќе биде, затоа што еве имаме и чисти примери како може да примаат во средните училишта, да. Па зошто би било проблем и во останатите универзитети понатаму во оние кои што се реномирани. Видете образованието, мислам дека полошо не било. Навистина ми е тема која што премногу ме боли, затоа што сум работел во образование, имам деца кои што се ученици, се соочуваат со такви проблеми, зборувам и системски, зборувам и во однос на знаењето. Катастрофални податоци кои што не носат ништо. Едно време, знам дека го критикува Кембридж образованието, било спирално вака. Кембридж не е лош систем, меѓутоа, да бидеме реални, Република Македонија ги нема тие услови за спроведување на тоа образование. И како и да е, дојде Мила Царовска, нов концепт, па дојде Јетон Шакири, па уште по-нов концепт, еден пострушки модел, по мерко модел. Луѓе, ова што се случува е катастрофа. Ние како Велешани посебно, како Обштина Велес, имавме многу проблеми и во изминатата година. Еве сега, за жал, од вчера, од денес имаме и повторно за оваа година ќе имаме во најава пак нови проблеми. Не се само образовни проблеми, ова е образовно-етнички проблеми. Тоа сакав да напоменам, она што е жално е што плодовите од образованието не се берат у моментот. Плодовите од образованието се берат по 5 години, 10 години, 15, кога овие деца кои што сега се во процес на образование испанат на пазарот на трудот. Тогаш ќе биде проблем. Тие не знаат, еве, гледаме в учебници, има шо е инчи, шо е метри, шо е тотална, што е стапки, нели како беше Монт Еверест, 22.000 метри бил, колку бил таму, 24.000, не знам колку им беше. Катастрофални податоци. А и тоа да се единствените грешки. Порано зборувавме компјутер за секој дете. Учебник немаме за секој дете. Зборувавме за задолжително средно образование. Да, до некаде е окей. Меѓутоа, овакво задолжително средно образование, како што се случува, во моментов во Република Македонија, ова ќе биде крајно поразително, пак ќе кажам, за 5 до 10 години за Република Македонија. Затоа што, еве, сакам малку да ве позамарам со Велес, еве, последните неколку години, имаме, ете, по желба на министерот Јетон Шакири, наредба таму, не е тоа барање на гимназијата Кочо Рацин, наредба вика, нема они како што сакаат, они направили анализа 4 паралелки македонски дека треба да има, една треба да има албанска за новата учебна година, за ова што помине предходно. Јетон Шакири со неговиот тим викаат, не може така, ќе бидат 3 македонски, 2 албански. Океј. Ајде да видиме што имате да понудите. За 2 албански треба минимум 60 деца. Отприлика сега, минимум 40 се, меѓутоа треба 60. Само 22 ученици го исполнуваат условот за да влезат во гимназија. И они по секоја цена запна мора да бидат. Ученици албанци. Да. Значи, видат. И стоду, јас имам многу пати кажам. Што се критериумите? То деца да го исполнуваат условот, нека учат. Воопшто не е проблем. Меѓутоа, кога не го исполнуваат, како бе, правиме дискриминација за овие може, за овие не може. Условите таму си е регулиран во член 42.3, не знам кој беше, извинете, за средно образование. Си има критериуми кои што се распишуваат на конкурси, минимум е, вика, 60 поени за гимназијско образование. Океј. Ти конкурираат ученици со 35 и со 40 поени. И ти кажат, мора да ги примиш. Зошто мораш да ги примиш, кога го кршиме законот? Не, мора да ги примиме, ние така одлучивме. Министерот, вика, ние така одлучивме. И сега, Советот на Обштина Велес, како основа, вика, не може. Не може, оти не исполнуваат услови, ние го кршиме законот. Ајде, окей, шо викаат, нели, повуци, потегни се, реши работава, 4 македонски, кога што беше побарано, 4 македонски се отворија, една албанска, сега се прават нови анализи за наредната година, 24-25. Во нови анализи, вика, 4 македонски, една албанска и една билингвална, македонско-англиски.
повторно, денес, односно вчера, стасува допис, не така, пак ќе имаме со две албански паралелки. Значи, се оди спротивно од волјата, се оди спротивно од анализата, се оди спротивно од критериумите, се оди спротивно од можностите, само за да се исполни некоја желба, нечија желба, не знаеме конкретно чија. Мора да ви прашам нешто. Извинете, само сакав да се надополнам на ова. Во втора фаза, гимназија како што завршивме, завршивме лани. 4 паралелки македонски, една албанска, половина од тие ученици не исполнува услови, се упиша некако, не знам ни ја како. Останатија кои што не исполнува услови, викаат, е сега ќе ми у економска ќе им ги даеме ученици. Знаете, од министерството викаат, сега у економска ќе се отвори таму албанска паралелка, оти до сега немало. Економското училиште и Овчета Сличков. Колку е таму услов? 60 поени. Вие по колку имате? По 35. Вие им викаат, извинете, ама не може, не исполнувате услови. Имаме ние смерови со 3 години продавач, трговец и така натаму. Таму ги исполнувате, бујрумте. И од МОН, нели, како и секој, или ДП, или не знам дали беа ДП и дали беа МОН, за сукуење ракави, луѓе нема да ви се верува, децата кои што имаат 35 или 36 поени вечерта, утрото имаа 75. И ги примија во паралелка со, нели, нормално 60 поени минимален услов. Така да... Зошто е потребно такво насилие? Ова е насилие. Ова е класично насилие, веројатно е покажување мускули. Па таа сага продолжи со училиштето во Чашка, па таму три месеци настава ваква, таква, наква, се кршеа статути, се носеа нови одлуки без одобрување од училишен одбор и така натаму. Значи, до толку е навлезена политиката во образованието, што на вистина, јас ќе кажам, заради оваа неспособност, за жал, после 5-10 години, сите ќе страдаме. Како држава ќе страдаме. И не се мисли што да се направи у меѓувреме. Тоа е уште пожал. Друга работа, анализи, еве. Гледаме дека имавме странски инвестиции. Сега, у моментов, немаме. Меѓутоа, се надеваме дека пак има. Немаме квалификуван кадр. И сега, кога ќе се соочиш со еден таков проблем, треба подитно да се најде решение. Ти не може, ако си имал 400-500 правници, 400-500 економисти, 30 години наназад. А сега, ако немаш потреба, пак да го држиш истото. Имаш потреба од машински, од електро, од архитектура, од градежен и така натаму. Треба да се преадаптира дополнително. Имаме приватен сектор, приватен сектор со кој што никој не е седнал да разговара, да видиме какви кадри им треба. Не одам гледав податоци. Во Македонија во моментов има околу 107.000 невработени, цирка. Да. 2 плюс минус не е важно, а во исто време потребни се 30.000 квалификувани работници кои што не може да се најдат. Има уште еден проблем. Сега инвеститоров кој ќе дое сака квалификувана работна сила. А природно. Ти не можеш да му ја понудиш и он ако имал план за развој да има 2000 вработувања, ќе има 500 вработувања, останатите 1500 друга држава ќе си ги најде. Навистина мислам дека се случува еден тотален хаос во образованието и како што кажа в преска, вчера стаса нов документ и стаков. Ово е проблеми и процеси се на штета на сите. На штета на сите, значи образованието ви е столб, образование, земјоделие, да речеме, ете, и здравство, тие се три работи кои што мораат да бидат стабилни за да имаме проблем. Ако може само Колова, ме интересира заради тоа што за мене не е проблем да има две албански паралелки. Проблемот за мене проблемот што од четирите македонски паралелки една паралелка, 20-30 деца, ќе бидат жртви и нема да се запишат во гимназијата, иако ги исполнуваат условите, заради тоа што некој не ги исполнува условите, ќе добие политичка нареда да биде запишан. Така, така. Ова е дискриминација на македонските деца во Велес. Класична дискриминација, мислам дека дури и реагираше и комисијата за дискриминација, ама па, ајде, нема врска, како кај на што е се политизирано, па народниот правораните алтивика, мораат да имаат задолжително средно образование, мораат да имаат, јас се согласувам, тоа е закон, тука нема бегање. Меѓутоа, мораат да имаат онаму каде што заслужиле. Сега не може, ајде, пластично да ви објаснам, не може некој дете кој што цело време имало двојки, да мора да учи у гимназија, а некој кој што имало три четворки у текот на основното образование, да не го исполнува условот за пола поени и да не може да учи у гимназија. Па, едноставно, двојни аршини. Да. И тоа ќе биде... Не само нефер, не законски. Ќе биде страшно, ја предпоставувам дека целта е тие да станат утре. Администрација, полицајци и така натаму. Како и да е. И да станат, и нека станат. И дај Боже сите да станат. Треба да бидат квалификувани, треба да имаат вештини, треба да имаат знаење. Какви знаење и вештини имаат,
самите гледаме. Тоа влијае директно на економската ситуација во земјата. Вие дадовте само еден пример беше, со странските инвестиции, меѓутоа. Значи ова е врзан процес. Вие ја претходно имам работен центар за социјална работа, би сакал еве и уште една работа тука да напомена. Сум имал колешки кои што веќе се дел во пензија, веќе се дел пред пензија. И у неврзан разговор правим наставници збор за анализа. Не, за во центар за социјална работа. Аха, добро. Ќе отидат луѓето за 5-6 години пензија. Господ да им е напомнеш на граѓаните после 5-6 години што ќе се случи. Нема замена. Нема замена. Тие се, знаеш, од друг систем растени, од друг систем вработени, знаат што им е работна обврска, знаат што им е работна задача. Ова ново, да бидам искрен, ме фаќа многу страв. Но што правиме со утрешни наставници, професори, неадекватни? Ето и таму имаме, и таму имаме проблем. А што правиме со уште полошо, со лекари, со хирурзи, или не знам што, кои што животи зависат од нив? Значи, можете во секој сектор да најдете... Во секој сектор... Зошто не смеева да се случува? И пак ја кажам, ова е процес, образованието е процес кој што трае. Не може да од денес за утре да имаме резултати. Ке имаме по година, 2, 5, 10. Што правиме, мене, знаете што ме загрижува? Што правиме со овие што се сега у некаков систем влезени, а ниту имаат вештини, ниту знаења, ниту одговорности. А каква е ситуацијата со СДС? Многу ме интересира во овој случај, бидејќи ова го спроведуваат главно од ДУИ. СДС ме предпоставувам, откако Мила Царовска ја заврши својата приказна, потпуно е повторно е незаинтересирана веќе што е случај. Па не се заинтересирани во очигледно, да. Што? Очигледно дека не се затоа што пак ќе повторам, треба да се има план. Сега Мила Царовска понуди една концепција која што прво не беше прифатена таа концепција. Имавме една јавна дебата во собрание, имавме експерти кои што говореа, кои што изнесува факти зошто да, зошто не и така натаму. Така си помина. Знаете, многу често они ги минат оние филтри, собраниските филтри ги минат. Односно ги заобиколуваат. Тоа не се регулира со закон, ќе го даваме да биде надлежен Биро за развој на образование. Па бирото ќе го спровне. Па ова што не е регулирано со друг закон, па ќе одаеме тука Државен просветен инспекторат. Значи, проблемот е што бира, на клучните позиции, да луѓе, на клучните позиции немаме стручни лица. На клучните позиции имаме ние пазарџи. Имаме луѓе кои што се пазарат само политички или имаат професија, еве во случајот со сите институции кои што се под Министерство за образование, нивната професија е албанец. Апсолутно да, ништо немам против. Таа пазарџиска улога не меѓутоа, доведе до ова што имаме сега. Морало да биде тука албанец, морало да биде ваму албанец, морало да биде таму ром, морало таму да биде македонец, морало... Дајте бе еден мерит систем. Држава ни отиде. Држава ни отиде. Пак ќе повторам, немам проблем. Нека бидат албанци, нека бидат марсовци, нека бидат... Кој да? Власти, роми, бошњаци, срби и така нат. Немаме проблем. Меѓутоа мора да се направи еден рез и да се направи една стратегија. Кај не знаете, секој министер си иде нова стратегија. Ајде нова стратегија. Мила Царовска ќе смениме, ето нова стратегија. Утре по јетон ќе дојде некој друг, нова стратегија. Ние немаме конзистентност. И пак ќе кажам, и немаме комплетна анализа на ситуацијата. Анализи е овие кои што не ги прават, ние не ги слушаме. На Светска банка ни прави анализа, ММФ ни прави анализа. Советот на Европа ни прави анализа, ви кажува Европската комисија и ви кажува точно каде ви се проблемите. Они точно ги имаат прецизирано и ни ги имаат нагласено и вака подадено на рака. Еве, луѓе, тука грешите. Тука сме единствен феномен, веројатно, во светот, може би, каде што владата која што е најсилно ангажирана во наводници да, за европски фронт, како се вика, европски стандарди, кога ќе добиат од Европската комисија, значи од Европската унија, препораки како треба да виде, на некој чудесен начин ги негираат, односно ги игнорираат. Ама мене знаеш што ми е болно, Драган? Како не сваќаат дека и ти имаат деца и внуци? Како не сваќаат дека ова е минливо и менливо? Последиците од ова луѓе ќе бидат ужасни. Еве, гледам, сабајле, читав некоја статистика, наредни 5 години Република Македонија само по основ на камати за долговија, треба да врати 1.800.000.000 евра. Милиарда и 800 милиони евра камата. Да. Не главнина да врати. И како ние ќе имаме напредок, кога се што ќе се влее во буџетот, треба да оди за стари долгови. Па дополнително уште една дупка имаме, е у првиот квартал, имаме 240 милиони евра дефицит. До крајот на годината, со оваа динамика, ако се помине, пак ќе отиде уште 1 милиарда. И пак ќе треба да бараме фондови, пак ќе треба... 30 милиони само за првите 3 месеци? Само за првите 3 месеци.
Тоа е најново. Ако продолжи со ова ниво, значи една милиарда. Постиг нарича се една милиарда. Пак ќе кажам, не знам каков е тој ментален склоп да се работи од денес за утре. Денес, односно денес за денес. Денес за денес. Денес за денес. Денес, ко преживи причаше, па утре ќе види. Навистина, алармантна е ситуација. Добро, но господине Здравковски, ова е фактичка состојба. Ми се чини дека секој ќе се согласи. Прашањето е што за месец и половина до два, веројатно, ќе имаме нова влада со сосема други партии на чело на таа влада, која што ќе мора да се соочи со оваа фактичка состојба. Знаете како ВМРО ДПМН ќе направи владата, да речеме, и тие милиарда и 800 милиони ќе им останат на врат. Така. Овие проблеми во образованието за кои што зборувавме сега ќе им останат на врат. Видете, затоа сите можни кредити Бехтел и ЕНКА ќе им останат на врат. Абсолютно. Нерешениот проблем со бугарите ќе ни остане на врат. Видете, се може со домакинско работење да се подсреди колку што може да се подсреди. Бехтел и ЕНКА ќе останат на врат. Меѓутоа може да се репреговара. Ете, имаше случај во соседството каде што се репреговараше во Романија, мислам дека беше. Па и во Србија, и во првичниот договор се репреговараше со Бехтел и ЕНКА поради нереална понуда или нереален првичен договор. Ова со образование, ја пак ќе кажам, треба анализи. Значи не може од ракав ние да ги сега анализа си направило училиштево дека ќе треба 4 македонски паралели и таа анализа се прави според бројот на ученици кои што завршуваат основно образование според интересот и така нато. Си направиле една анализа, ваму и викаат, не бива, документот им го кинат на две и викаат вака ќе би. Не може така да би. Ќе земе време. Ќе земе нерви, ќе земе енергија. Пари нема да врнат. Тоа сме начисто тука сите. Меѓутоа дека ќе треба домакински да се работи, па вие не знам, еве гледате со Регбитола што се случува со тендерите. Се одбива некој од 30 милиони евра, најниска понуда се прифаќа 46 милиони евра. Де су паре? 16 милиони евра разлика. Парите, гледаме парите. Гледаме во црна кампања индици, парите. Имаме индици за злоупотреба, е она што го кажа министерот Ѓоко Велковски за социјалните права. Таму убаво се знае дека не смее да има возило, не смее едно, друго, трето, па за да ги исполни условите да биде корисник на некакво право. Имаме злоупотреба на системот. Имаме злоупотреба на системот со нега за второ, за трето, нега за друго лица. Како се вика, извинете, таа социјална мерка и така натаму. Значи, мора да запревери, еве, 100 души да земаат нега по 100 евра, се 10.000 евра месечно, во еден град. 10.000 евра во еден град значи една улица. Тоа е злоупотребата само од една институција. Ако се среди како што треба системот, а јас верувам дека ќе се среди, имаме здрави луѓе, имаме луѓе кои што сакаат да работат и кои што докажуваат за многу кратко време дека знаат да работат. Ако се среди, а ќе се среди, верувате дека ќе има. Сега еве ги плашат пензионерите, ќе немало за пензии, па ВМРО ќе каснеле пензиите, да. Ако дошло. Министерот рече дека ако линеарно се исплатат по 5000 плюс на секој пензионер, за многу кратко време ќе експлодира системот. Видете, системот ќе биде оптеретен до 2027. 2027, вториот столб пензиски ќе се вклучи во исплатата на пензиите и тогаш ќе се разлаба и мал. До тогаш ќе се издржи, пак ќе кажа. Ќе се издржи кога можеме ние да имаме повеќе стоки услуги и договорни услуги у буџетот предвидено од капитални инвестиции. Тоа е. Таму ќе скратиме, ваму ќе дадеме. Тоа е многу добра. Тоа е катастрофа, да, знаете. Да. Тие се најубави механизми, стоки услуги, други услуги. Други услуги, што и да значат тие? Други што и да значи? Таму се повеќе од капитални инвестиции. Таму се два, ако добро го разбрав, и Гордана Кошовска Димитриевска и Маја Кадиевска Војнович. Таму зборува за две различни ставки во буџетот. Едната е 700 милиони евра, а другата е над милиарда евра. Значи, милиарда и 700 милиони евра во моментот владата црпи, граба, не се знае каде од парите. По разни основи, кај шо имаат оправдување, ќе се ги стават у таа ставка. Други услуги. Толку. Да. Што значи дека ако половина од тие пари се заштеда на некој начин, значи, кима за пензиите... Значи, разликата од прилика ќе биде околу 300 милиони евра. Така, мислам дека... И со тие пари веќе може да направите околу 250. Да. Од кој што голем дел од тие пари се враќа за буџетот, со пензионерите ги трошат парите, така натаму. Околу земјоделието, вие за земјоделието коментирате во собранието многу... Не знам се дали за Велес ги знаете со стојбите или генерално во држава, ние имаме намалено производство на не знам, земјоделски производи драматично во сите сектори.
Видете, земјоделството како столб во едно обштество мора да биде стабилно. Затоа што еве кај нас како што е и концепирано Министерство за шумарство во стопанство, нели? Земјоделството опфаќа повеќе сектори кои што се клучни. Не е само храната, туку тука не и заштита на шумите и управување со води и така натаму. Дебакал не виден. Дебакал, ја од она што го имам како информации, како податоци, на вистина, Република Македонија стана толку увозно зависна, што самото тоа непроизводство на земјоделски производи нас ни влие со огромен дел во инфлацијата. И доколку продолжат овие аграрни политики, штетни аграрни политики, ќе биде уште поосетливо во наредниот период кој што доаѓа. Затоа што прво, ајде, земјоделство, како што кажав, шумарство и водостопанство. Намалено производство на храна, зголемен увоз на храна. Тука одма цената скок. Не грижа за водоснабдителните системи. Редовни кварови, има редовни дефеци, имаме многу загуба. Тоа доаѓа до демотивирање на земјоделци. Земјоделците од тука не се иселуваат во Италија и така натаму. Имаме високи прагови, не знам, со правилници одредени, зелена нафта е, извинете, таа што е баја, зелена нафта. Кога ги прашав земјоделци како е таа зелена нафта, како се добива, знаете како ви кажат, вика, има услови што никој не може да ги постигне. Никој, они викаат на телевизија, испеа Јупчо Николски, вика, ние даваме зелена нафта, волку толку, добро. Ајде да видиме кој земал зелена нафта. Зелена нафта може да ви земе само агрокомбинат, кој што работи голема површина. Индивидуален земјоделец. Нема шанса да испадне. Многу ретко, освен ако не се бави со полиоделство. Житариците, нели, имаат они повеќе површина. Овакви раноградинарски производи, ништо, апсолутно. Ги ограничија субвенциите, нели, ги направија условни. 30% авансно, 70% од кој ќе опредаеш на откупувач, на преработувачка индустрија и така нато. Кој мал ќе го предаја таму? Никој. Дополнително направија ги критериумите за земање на земјиште, на државно земјиште под концесија. Предходно се имаше бодување по место на живење. Ако е некој од Аджиматово, например, која конкурира за земјиште во близината на Аджиматово, има предност за тоа што е локалец, за тоа што е локален жител. Го тргна тој критериум, пола овче поле, го зема везе шари, некој сириец таму го зел и така натаму. Локалци, кои што живееле од земјоделие, не може да вие ги дестимулирате они да си ја заклучат куќата дома и да си отидат во Италија. И после сме биле увозно зависни, па ќе кукаме дека сме имали инфлација. Па имаме, тоа е врзан систем, тоа се врзани садови, кои што причинско-последични односи предизвикуваат. И навистина, еве, храната, дефицитот е еден податок за страшувачки. 2014 сме имале 162,7 милиони евра дефицит во однос на храната, сега имаме 436 милиони евра. И сега, у тие 300 милиони евра разлика, пресметајте колку фамилии го изгубиле левот. И колку фамилии се изселиле од Република Македонија. Најдобрите македонски земјоделци, убаво рековте, работат во Италија. Добро, се најдовме во ситуација и тоа го видовме соседна Србија да ни дава практично да. Жито да и уште што се не. А државата, Македонија, од Бога благословена, плодна, може самата да се прехранува ако се работи паметно. Ако се работи паметно. Колку време ќе треба? Ние зборувавме и со господинот Љупчо Цветан Трифуновски, се извинувам, кој што и го објаснуваше и во сите сегменти проблемот. Меѓутоа, колку време ќе биде потребно да се овозможат услови македонскиот земјоделец и тој што е во Италија, теоретски да се врати, само теоретски, бидејќи сепак таму се, меѓутоа па не е дома таму, објективно работи за други, а и тој што остана овде кај полека дига раце, да рече, аха, сепак дома ќе може да се живе и да се живе добро, от ова страшно мако трпна работа, да не се лаже. Видете, најчесто овие работи кои што им се основни на земјоделците зависат од административна промена на било кој акт. Дали е правилник, дали е закон и така натаму. Меѓутоа, и граѓаните треба да почувствуваат сигурност. Треба да почувствуваат дека тоа што ќе го произведат, имаат кај да го предадат, да го продадат. Е сега, треба тие да почувствуваат сигурност дека некој се грижи за водоснабдителните системи. Не може, Лани Росоман праска немаше, поради тоа што Макарија не се одржавал тој водоснабдителниот систем, пукна се, направи хаварија, праска нема. И праска. И никој не го поправи системот. И никому ништо. Па го поправија после сезона, од која заврши, од која најмногу требаше да се наводнуваат праските.
Ова административно што може да се смени, верувате дека ќе се смени во најбрз можен рок. Административно субвенциите се преку закон, не се тие дека некој треба да мисли да минат две години, три години, пет години, преку закон ќе се сменат. Ќе се врати повторно и оперативните работи се решаваат. Правилникот за доволување на земјиште ќе се смени. Не, тоа е преку тоа е друг акт. Она што е исто така правилник, еве ајде за, за таа зелена нафта ќе се смени сега. Ми беше интересно, вели за да доби индивидуален земјоделец зелена нафта треба да има минимум 5 декари домати насадено. Или 5 декари краставици. Кој го може тоа? Јас навистина не знам. Еве, у било кое село да отидете, видете некој човек, обичен човек, дали има 5 декари домати? Нема. Нема и тоа се... Добре, значи некој свесно сакал да ги елиминира. Ги елиминира, од друга страна се фали, не имаме предвидено. Имате предвидено колку имате реализирано, друго праше. Пари ли за тијата е се? И за тоа на крајот на криштата од 130.000 земјоделци на памет зборувам 2016 или 14, сега сме дојдени до 90.000, до 80.000. 50.000 земјоделци фалат. Половина од тие достареле, да поминале на 64 на 65 години, останата половина се во Италија и тоа гарантира. Да, и нема кој да произведе, се разбира. Ајде на крајот само уште за утрешниот митинг, утре почнува кампањата за председател. Утре во Скопје се случува голем митинг на ВМРО ДПМН. Што очекувате? Масовна посетеност? Очекуваме, да бидам искрен, масовна посетеност како што во последните години немало. Затоа што верувате како се ближи еве кампањата официјално, ни претходно или нормално со граѓаните, имаме секојдневна комуникација, на луѓето им е преку глава. Јас преска на почетокот што ќе кажав, ако една работа функционираше, ќе имаше некој да се фати за таа една работа и да рече добро е ова. Ништо не е како што треба. Луѓето се омаловажени, понижени, немаат достоинство, веќе им е преку глава од отстапки. Знаете, може би некој првпат се излажал тогаш 2017-2020, ај ке дајме уште една шанса, ај да видиме како ќе биде, овие ќе не внесувале во ЕУ. Нема, надежта е изгубена. И затоа утре јас, верувате, од Сабајле ми пишуваат луѓе, по 80 години, ќе одиме ли за Скопје? Знаете, ви дават дополнителен мотив и да, ќе одиме и ќе направиме таков митинг, каков што ќе памти Македонија во иднина и кој што ќе ги најави промените во државата. Мора Македонија да биде повторно на граѓаните, затоа што очигледно е сега дека не е на граѓаните, туку е на одредена клика на луѓе кои што си адаптираат според нивните потреби и законите и она што се одлуки. И мораме македонскиот народ да го направиме горд. Само горд народ, само човек кој што си ја сака државата, има мотив да се бори за неа по секоја цена. Она што се случи, направи апатија кај народот, го омаловажија македонецот. За жал, голем дел од македонците не си ја гледаат иднината во Република Македонија. И тие се уште сакаат да го постигнат тој бран и да го спуштат народот. Утре ќе видиме дали успеале во тоа. Не само што ќе видиме, утре ќе им кажеме дека и анкетите се вистините, утре ќе им кажеме и дека тие лажни вести им се измислени, и утре ќе им кажеме дека народот си доаѓа по своето. Да, убави зборови за крај. Игор Здравковски, пратеник во Собранието. Повторно сте на листите, нели така? Да. Да, нека ви е со среќа, благодариме за вечерашниот разговор. Благодарам. Да, чисто за крај да кажеме, значи утре започнува почитувани претседателската кампања, по 15-ти на дена започнува и парламентарната. 17 партии и коалиции поднесува кандидатски листи за претивници, 13 од нив за сите изборни единици, ќе биде прилично шарено, ќе биде прилично бурно и веруваме интересно, иако сум сигурен дека сите знаете веќе за кого ќе гласате. Тоа беше се за вечерва, утре во 15 часот е репризното издание на оваа емисија. Јас си Гор Мамерус и ќе ви сјавиме во четврток во 22:30 со нови гости. До тогаш, пријатно.